Повеќе пожари во моментов се активни на територијата на Македонија. Најкритична е ситуацијата во Велешко. Само утрово во овој реон биле пријавени четири пожари, и тоа во Џимидирци, Каласлари, Оморани и Богомила. По тешка борба со стихиите, три успешно биле локализирани, но сѐ уште има еден активен, вели командирот на противпожарната единица во Велес, Љупчо Лепидовски. Активен моментално пожарот ни е во Богомила, каде што во утрешниот ден екипи од Шумското стопанство Велес и со екипите од мештаните и, ако има потреба, територијалната противпожарна единица, ќе се потрудиме и тој пожар да, нели, го изгасиме. Во Оморани тековно испаѓаат и кратки, мали површини на пожари, каде што имаме проблеми од луѓето што ги користат за паша, односно за човечки фактор, намерно палење, односно во Џедимирци е активен пожарот само на територија на скопскиот дел. Спречивме палење на делот во селото на Џедимирци, каде што се куќите, нели, населено место. Во гаснењето на пожарите биле вклучени од Шумското стопанство Бабуна, територијалната противпожарна единица од Велес, Скопје и Свети Николе, како и вработени од јавното претпријатие Македонски шуми од Скопје. Инаку, во текот на вчерашниот ден во велешкото село Каласлари избувна пожар кој зафати околу 40 хектари квалитетна борова шума. Шумскиот пожар го гаснеа и два авиони Канадер на Дирекцијата за заштита и спасување. Над 100 хектари квалитетна борова шума изгоре во Велес оваа недела. Голем шумски пожар кој избувна синоќа сѐ уште е активен во северниот регион на општина Кичево, во близина на рек Осломеј, до селото Жбурино. Гори нискостеблеста шума, а на терен активни се локалниот центар за справување со кризи и противпожарните екипи, а ангажирани се и припадници на Дирекцијата за заштита и спасување, Шумското стопанство Лопушник, како и локалното население. Од Шумското стопанство Лопушник информираат дека покрај пожарот до село Жбурино, активен е уште еден пожар до селото Вранештица, во јужниот дел од општината. Во речиси сите случаи, причинители за стихиите се човечки фактор, тврдат надлежните и апелираат граѓаните да бидат внимателни.